Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Над половина милион евра, шест општини преку нивните јавни предпријатија, потрошија за набавки на машини за чистење на улици од компанијата Брако од Велес, компанија на поранешниот вице-премиер Кочо Ангишев во периодот 2018-2019 година, кога тој беше член на владата. Машините, што чинат и до 90.000 евра, се потреба или луксус за општините. Има ли трговија со влијание во вакви случаи? Истражувавме, документиравме, а во сабота во стадион и ќе дебатираме. Стадион на канал 77 во 10 часот на тема Малите машини, големи инвестиции за општините. Стадион. Емисија за вашата вистина.